Механизацијата на Гранит денес започна со асфалтирање на патот од археолошкиот локалитет Моробиздон до постоичкиот асфалтен пат Зрновци Мородвис. Се работи за делница која значително ќе подобри ефикасноста и безбедноста во собраќајот на овој потек во општината. Во завршна фаза се два локални патни правца. Тоа се патните правци Морошка раскрсница, археолошкиот локалитет во село Мородвис и патни правец од фудбалско игралиште во Зрновци, спој со локалниот пат Зрновци Мородвис. Со асфалтирање на овие два патни правца се овозможува подобра и побезбедна комуникација на граѓаните од општина Зрновци. А финансиската конструкција, вкупната финансиска конструкција на овие два патни правца е 7 милиона денари. Овие средства се набавени преку Светска банка, а се имплементираат преку Агенција за патишта на Република Македонија. По само два дена предвидено е асфалтирање и на вториот патен правец, еден вид обиколница околу Зрновци, која ќе им голесни патувањето на жителите на Мородвис и Видовиште, кои во иднина нема да мораат да поминат низ центарот на Зрновци, кога патуваат кон Кочар.